Dragi gledateljki, počitovani gledači, dobro večer u ušte jednom Milenko Nedokovski show. Ova Milenko Nedokovski show će malko romantično, malko se vratime nazad, za mene mnogo emotivno, realno, i će vidite zašto, tu imam podgotveno nešto malko i da vidite kao neka slikička, kako neka istorija. I će mi je osobena čest što vo moje to show ке е гостин кој допатува на моја покана од Франција. Се работи за една голема легенда, за нешто што кој го гледал, кој лепел сликички, кој си замислувал како би било да е во негова ситуација и кој го следал со години. И чест ми е да ви го представам мојот пријател од Франција, еден од најголемите судији фудбалски на сите времења, на планетата, на сите времења, господинот Мишел Вотро. Повелете. Мишел? Добро вечер. Добро вечер, добро дошол, добро вечер, добро вечер. Can you give me some hair for me, please? We can exchange. Okay, can you give me part of your career? Oh, no, it's not interesting. You are a young man, please. Stay with the future, not with the past. Мишел Вотро има неколку големи судији во историјата на... на судењето, тоа е еден, например, Тейлор, англичанецот, кој го судеше финалето на светско првенство во Германија, Холандија, Германија, досуди пеналу прва минута за холандјаните и така натаму на Олимпијски стадион во Минхен. Секако, еден од големите судији е Кончито Лобело, значи италјанецот, и меѓу тие големи, први пет, први седум на сите времења, е секако Мишел Вотро. Во тоа време, кога тој судеше, беше третиран од нас спортските коментатори. Јас го коментирал неговото судење и надпреварите што ги судел на светско првенство во Италија. Значи, затоа велам дека е малку емотивна оваа емисија. Беше третиран како прв и единствен фудбалски судија професионалец. Дека напушти работа, дека беше комплетно сконцентриран врз судењето. Само судија, судија професионалец. I know you are a star in this country, and you could be dangerous for your show. And I take with me my red card, okay. If some questions are too difficult for me, and also the yellow card. If they are not that dangerous. Yeah, it's okay. It's a joke. Сега, само едно прашање на почетокот. Долга фудбалска кариера, многу големи надпревари, вклучително финале, Холандија, Русија, Европско првенство и така натаму. Меѓутоа, и една значка овде на реверот, а тоа е Легија на честа, француска, Витес на Легија на честа. Заради што? Because you know, I was after my career, I was during 13 years the boss of French referee, not easy job. I prefer to be referee. It's more difficult to be the boss of referees. Because, as you know, in all countries, people fighting the referees, always, all countries. And after, when you have a boss of referee, you have also your referee fighting against you. Uh-huh. It's a very difficult job. And I have some problem in France. It was not so clear situation with my referees. And I make investigation. And the federation don't like this. They don't like always you need to be just don't speak about the wrong things, just to be positive. And after, all my report was true, and the Republic President say, I give you your honor to come back on the stadium. And he give me in L'Elysée this award. Ево е емисија, почитувани гледачи, каде што, ја не знам дали има некоја во Македонија порано сега, или дали воопшто ќе има во иднина, ја тврдам дека нема. Кај што во една емисија имам два витези на честа француски. Еден е Мишел Вотро и вториот е мојот редовен гостин оваа година, Нано Ружин. Истото, истиот беч, истото ниво. Нано, ќе објасниш на македонски како е нивото, мислам, како се доаѓа до тоа? За да ја тежинава на емисијава да ја докажам, нели со два витези, ние може ја и деков да така, само да се ги... Витез на Легија на честа е едно признање во споставеност од Наполеон.
и тоа се добива за особени заслуги на поединци, луѓе кои што направиле нешто во својот домен и го врачува, тоа е на високото француско признание, го врачува председателот на државата. Значи, заедничко со Мишел Бутроје и јас се дека и двајцата сме добитници на истото признание од страна на председателот Саркози, со тоа што тоа е при заминување на неговата кариера. Јас го добив тоа како е невид признание, затоа што бев избран за амбасадор на годината во Брисел 2008, значи од цел Брисел, не само од НАТО, од сите амбасадори, заради разни публицистики и предсезари тоа што во сите мои настапи го употребува францускиот јазик, кој што подобро го владеам отколку англискиот, така што тоа е еден вид рекомпанс, што викаат французите, и за моите амбиции во демократизацијата на општеството, и за меѓуетничките односи, така натаму, се обшта едно признание. Јас сум многу горд на ова признание, кое што малку го имаат во државата и кое што сметам дека ги подобрува и самите односи меѓу Франција и Република Македонија. Ти благодарам, Нано. Мишел, thank you very much. We can start with the show. Два витези во една емисија во Миленко Недоковски шоу. Поверете. Добро вечер. Уште еднаш во реално спортска емисија. Бидејќи овде има спортисти, Нано играл професионално ракомет во Франција. Мишел Вотро е еден од најдобрите суди на светот на сите времења. Деков е еден од најдобрите кладионичари во Кавадарци, иако не добива многу. А јас своевремено сум бил нешто малку судија и уште така нешто малку спортски коментатор, меѓу другото и фудбалски. А и ракомет се коментирал, иако не ми е умилен спорт, искрено. Придоаѓањето Мишел вчера на аеродром ми донесе подарок, ова е шише, шампанско и со големо задоволство е вака го покажувам и му благодарам. Thank you, Мишел. Зошто е оваа емисија вака емотивна за мене, малку ќе земам време пред да им дадам на гостите да говорат, а тоа е што фудбалското судење е за мене една магија која ја доживуваат само оние кои прават навистина силна кариера или оние кои ја разбираат таа кариера. Оти фудбалски судија е човек кој излегува на стадион каде што има 2000 луѓе во некоја ниска лига или 20000 или 80000 во некоја висока лига, кои сите го гледаат судијава како непријател. Сите го му посакуваат се најлошо, сите му кажуваат се најлошо и така натаму. Особено во ниските лиги тој е како супермен треба да е да се спротистави на 2000 гневни луѓе во некое мало местенце или село кои се незадоволни од некоја одлука, судиска која дури не ја ни разбираат какво е правилото. Така да фудбалските судии секогаш сум ги штител и судиите во другите спортови сум сметал дека е така една супер тешка професија. И јас сум бил фудбалски судија, едно 200 надпревари имам во подсојузот судено. И после тоа се откажав од здравствени причини. Меѓутоа, она што е битно во мојот живот е тоа што мојот покоен татко Борче е првиот меѓународен фудбалски судија од Македонија, односно првиот фудбалски судија со знакот на ФИФА, и затоа оваа емисија него му ја посветувам, како луѓе кои пишуваат книга па посветуваат на некого, на член од фамилија и така натаму. И еве овде кај пишува Фото Петрович. И ова е некаде на почетокот на 50-тите години и во чест на мојот родител, мојот татко, ќе биде посветена оваа емисија. А дека е, се гледа знакот на ФИФА, кој со гордост го носи, а ќе го документирам дотатно тоа со оваа книшка мала, која е книшка на Фудбалската федерација на Југославија. И сега ќе ви кажам што пишува, па ќе ви покажам, нели, малку, бидејќи многу ситно е. Фудбалски савез Југославије, Недалковски Борче, интернационални судија. Овде пишува стална улазница, сега ќе ви покажам и тоа. Датумот 23.10.1954. Тоа е, значи, врти сучи пред 60 години.
I vnatre piše, imalac ove stalne ulaznice ima pravo besplatnog ulaza na svim fudbalskim priredbama na teritorije FNRJ, uopšte Federativna Narodna Republika, koga bila. Evo je tija godišnji overuvanje, odnosno članarini. I evo je knjiškata koja je isto taka tu kad ja stavam da stoji kako, znači, jedan dokument, jedan istorijski dokument. Znači, ušte jednačke kažem, Borče Nedelkovski je prvi od sudija su FIFA znak, ima 54 nadprevari, vo vreme koga nemalo toliko mnogo nadprevari vo Evropa i vo vreme koga ne se patuvalo su avion i vo vreme koga bilo sve to posporo i poteško za da se stigne do brojot od 54. Evo ga ovija dve, vi blagodaram na vnimanijeto i im se izvinuvam na gostite što im odzedav malku vreme za ovoj privaten del od moja ta emisija. Mišel, dobrovečer ušte jednaš. Jas nabrojav nekoliko sudiji, tuka je svekako Kolina, svekako je Lobelo, svekako je Taylor, ti. Ima i drugi koji bi gi nabrojale. Koji misliš da je najdobri od sudija futbalski na site vremena na svetot? Ima li takva rang lista ili je rabota na... It's a big surprise for you, I think, because always I say you have no the best referee. Sometimes you have a best referee is not born. You have referee with the capacity to be in top level. One time they are good, one time they miss the game. And for me, honestly, I heard people say you were the best referee in French. I say no. And for your show, if I spoke about all my mistakes during the game, you need to take one day of your show. And if I just speak about my good decision, we can stop after 5 minutes. And really, it is very important. We need to have, of course, a referee. I want to say something, if you give me the permission. Yeah, of course. The people forget the football was created by English people many long time before. At the beginning, you have no referees. You have only 22 players, one captain, and the captain say free kick for the red, and the second captain say free kick for me. But you know, the human people, they cannot make the police, they are not neutral. And many fighting, many problems, and the English people are not so crazy, and say, what can we do? And they put people on the line, the umpires on the line, and say, now is better, but big problems again, because nobody on the pitch. On the field. And after they say, okay, we put one referee on the line, the same as tennis now. For me, it could be good. I can stay until 100 years, not necessary to running. But he said, free kick for the yellow, free kick for the blue. And many contestation and fighting. And the English people say, we need to have a referee on the pitch. And I say to all your players in the world, but in Macedonia, of course, I say, you have referee because the player has referee. It's not the referee has to be on the pitch. And if we change the mentality, perhaps we can change the spirit during a game. Јас, значи, кога му јавив на Деков дека кој ќе е гостин и во која емисија ќе учествува, тој ми врати со еден многу интересен заклучок. Чека, па вика, јас сум ги лепел Панини сликичките во албумот на Панини од светското првенство во Италија. Тоа е 90-та година и кај што сум го чувал, односно ставал и Мишел во трој, и сега, после толку години, треба да сум со него во една емисија што ми прави чест. На таа светско првенство јас бев коментатор, значи ние бевме од македонска телевизија, односно тоа се порано се викаше телевизија Скопје, тројца, во три различни периоди, првите 10 дена, средните и последните, ја бев у средните 10 дена, директно во Франција. И јас сум спортски коментатор на оно кој го коментираше последната утакмица на Југославија која победила. А тоа е со Шпанија, беше 2-1.
ako se sećavaš fenomenalni golovi imaše toga još dva, imaše isključuvanje i tako natamo. Te poslednja ta pobeda na Jugoslaviji, u suštosti imam ja komentirano, ti potom ima so Argentina pa je zagubija na penali ili kako beše. Na to je svetsko prvenstvo, među drugo to, Mišel, ti ja vodeš onaj nadprevar Argentina i Italija, mnogo kontraverzen i mnogo komentiran. Če ni kažeš ovako od prva raka što se sluči? Konsultacije imaš so pomošnji od sudija i tako. Ah, červen karton, dobro. Can I take the red card? It is not my good memory, and thank you to speak about this, because, you know, when you are former referees, you say, oh, when I was referee, I was the best, and you speak about your good game. Uh-huh. But honestly, when I speak about this, I have cold water in my back. Uh-huh. Because I don't know why, it was semi-final. Not easy when organization team play. If you remember, of course, you was there in Napoli. Everybody support Maradona because they play. Yeah. He played in for Napoli. Yeah. In Napoli, and the atmosphere was terrible. The Italian players was very nervous and say to me, "Why is not normal? We play in Italy and they support Argentina, and me, I lose my concentration." And I don't know why, perhaps we say semi-final are always the most important games in competition, always. Semi-final. Semi-final in all competition. And I don't know why, and it's not correct from my part, because if you receive an appointment, it is because you have the capacity to be the referee. And I want to speak very friendly, very clear with you. I play during the extra times more 8 minutes. And if you ask me why, I have no answer. I cannot give you answer. And you know, when you are referee, you need to be lucky. Because if Italian or if Argentine score a goal in extra, during this extra time, I am not tonight with you. Because everybody kill me in Italy, or people say it is corruption from the referees. And really, it's a very bad example. It's a very bad memory for me. And you know, we say the people, the referees are human. They make mistake. But honestly, when you are in World Cup, you cannot make mistake. And it was a big mistake from my part. Dobro, за да не добијам уште еден црвен картон, ќе те прашам за друг надпревар голем, а тоа е финалето на Европско првенство Русија-Холандија. Значи, тоа се финални 90 минути. Излегува еден силен состав Дасаев, Ринаде, значи, од друга страна излегува Гули. Значи, играчишта, футболеришта. Играчишта, па од другата страна? Од другата страна. Играчиште, Бринат Дасаев беше најдобар голман на светот. Да. Неколку години поред. И како е чувството, ете, таа футбол, судиска тројка, тоа ж беа тројки, не беа петорки, ете, која ги води тие звезди и излага, цел свет го гледа, сите камери пренесуваат, сите телевизии, полн стадионот. И ти си тој... Yes, you know. Nema, no card, okay. No. Because it's a very good question. Thank you very much. Because it is a good memory for me. Yeah, no, okay. When I survive now. Yes, I survive. Yes. You, we don't stop immediately the show. Okay. And when I am thinking to this final, it's fantastic. Immediately, I have in my memory the goal from Van Basten. Yeah. It was fantastic goal. And I said, oh! And immediately, you know, no many fans from Russia, only URSS, not Russia, and many orange supporters. Yeah. And I saw in the stadium, my memory, orange. All orange. And for me, it's really good memory. But you know, Milenko, you was referee, your father cannot speak, but he has too big experience. If you arrive referee in the top, you need to take have the experience to forget the TV, to forget the camera, because we are human people. And when I have doubt
to take my decision. I can say it is penalty or not penalty. I am not 100% sure. And we are human people. And in your head, you are thinking to your family, to your colleagues, the referees, to the fans, and they say, oh, Votre is not good, make a big mistake. But when you arrive in the top, you need to have the capacity to forget immediately and to have your concentration of your just game. Just for the game. But it's not easy. But it is the difference between a normal referee and between a top referee. I am too happy to be with Professor Nino because he played in France first. He speaks very well French, he's good. Now we stop to speak English and Macedonia. We speak only French. But also, if you compare handball and football, the spirit is totally different. Oui. Nobody contests the referee. It's terrible in football. All decisions from referees, you have many players around the referee. Why? Why? It is education, handball, rugby. They have different mentality. And nobody accepts this. They respect the referee. But in football, I think we lose this spirit. And perhaps for many years we need to be more stronger when they speak, when but football is too popular. And nobody accepts to be strong with the team and the player. But I can give a penalty, very clear. Also a blind man can see the penalty, all the team around and contest my decision. This is not normal. It is education, but it's difficult to make education, in my opinion. We can make education just inside the pitch. After the supporter, it's good to have passion. At home, they don't speak with a wife. They go in stadium to speak against the referee. It is very good. I think if the referee is the same as a priest when he whistles penalty, if everybody in stadium make this and say yes, we lose the spirit of sport competition. It's good to have passion, but we never cross the line. It's good to have contestation, but not fighting, not to say it is corruption, it is, and to speak about the family name and to speak about the spirit of the referee. Dobro večer, Zanano Ružin, sega izvini malko, ja go privatizirav, ama mislim da imam pravo, ete, posle toliko sezoni. I mi je, na vistina, zadovoljstvo što ovo troje tukaj, znači, vojena ist spirit, što vi kao oni sme. Pa je me poveli, što bi sakale vije vitezite među vas da podelite, evo na francuski, na primjer. Peut-être chacun de nous en fait professionnellement dans son domaine. Znači, sve koje je naš domen optovaren so profesionalni raboti. Moi, je suis professeur de Sciences Po. Znači, ja sam profesor na politički nauki. Il est bizarre, čudno je. Vo naš jazik, da notre langue, un arbitre sportif de football, et un sudija se vika sudija, znači sportski sudija. Međutim, ako je kažete vo makedonski jezik sudija, mislite i na sudijata vo tribunalot. Kan vu dit dans la langue macédonienne sudija, ça signifie aussi le juge d'instruction. Voilà. I normalno, kako profesor po politički nauki, kako čovjek od opozicijata, comme celui de l'opposition, la première réflexe, znači prvot réflexe, que nous avons besoin, comme un pays, de kan imaju potreba, kako država, od jedan sudija, d'un arbitre, mais dans les tribunaux. Parce que chez nous, les tribunaux et les juges sont très influencés et sous un contrôle de l'État. Znači, nije sme vo sudstvoto mnogo loši, bidejki našite sudiji se praktično zavisni od politikata. I tuka ne sakam sega da je rasipuvam emisijata
и да зборуваме за политика. Donc je vais quand même tenir le sens de cette émission, donc de cette show, de ne pas introduire la politique. Étant donné que j'ai un grand respect pour vous, bien qu'il vous respecte, господин Votro, j'ai une question. Dans une interview, vous dites que chaque arbitre fait des erreurs, que chaque arbitre fait des erreurs. Un, c'est ce qui est naturel, а второ, кога се однесува на внетнување на технологијата, на снимање, дали топката поминува, дали влегува во голот или не. Оно што мислам дека и Француската Федерација сака да го внесе сега како решение. Што мислите вие за тоа прашање, иако на едно прашање одговарате дека сиромашните држави не можат да се го дозволат тоа? Што мислите вие за тоа за овој аспект? Значи, дали сте за технологија во судењето? И второ, за ова прво, што е сосема природно да се сгреши, бидејќи сите, например, и второ е да искористам моментот, бидејќи постојано гледам Канал Плюс PSG, je suis un supporter de PSG, значи, навивам за Paris Saint-Germain, il y a deux semaines, има две недели, l'entraîneur de Lyon a approché à Ibra, му кажа на Ибрахимович, додуше на конференција за печат, рече, мислам дека Ибрахимович претерува во своите вербални контакти со судиите. Дали вие тоа го оправдувате или не? Дали, што мислите? Значи, две прашања се. Thank you very much. I was waiting the question of video by Milenko, because I say in my spirit, when I was going here, I say, oh my God, I am sure to answer for this question about the video. And it's long answer normally. And I want to say just to you, the first, when you speak about the independence of judge, this is very important, because the referees are also judge. And they need to be independent, also the referees. Because you know, now in the big game, you have too big money. And it's a business now. And if you have no independent referee, it is the same problem as in politician with the state and the independence of the judge. It's very important. In democracy, it's very important to be independent, to respect everybody, to respect the rules, all the rules, but to be independent. Because if you are referee, for you speak about Paris Saint-Germain, and if I make this, because it is a big club, because the media speak always about the game, it's terrible if you have not a neutral and independent referee, first. Second, you know, for the video, my answer is normally long, but in TV, I need to take care. I have a chameleon opinion. When I wake up in the morning, I say no video. When I discuss with you during the lunch, I say, you give me example, I say, why not? When I am looking a game, very important game, and I see very big mistake of referees, I say, oh my God, perhaps video. I go sleeping, I wake up, and I say no video. Because I think we are human activities. And I want to give one example. We can give many examples, but I want to give one example. We saw many big competition with an extra penalty quick kick. And you have the best players. They have good training, they have big salary, they are experts. Yeah, they are Baggio in Italy, in the United States, on the World Championship. Yes, and they put the ball out. Nobody say, oh, it's not good, we don't give the money. Everybody arrive, oh, no, don't crying, we support you. If the referee don't give the penalty, everybody want to kill him. Why we don't use the video to repeat the penalty kick, you know? If you will go in circus in Macedonia or in France or all countries,
when you see the trapezist, they cannot miss for 1 centimeter the colleague, because he down, he crash, and he dead. And for me, I say, why you don't accept the mistake of human referee, and you accept the mistake of the big players, the star. And me, I respect the player. I say, it's good to miss something, but please, you need to have the same judgment for the referee. It's my philosophy. Perhaps I am not good, huh? I am not an. We want to speak about technology, but it's good in England, Germany, they have big money. But you imagine in Macedonia, in some countries, they have not so big money. Yes, I think. And how many examples we have for a goal inside or not inside? Perhaps one time each year. You think we can have the money for this? Perhaps we can give the money for a program education, for everything. And if a goal is not clear, it is the fault of the player. He must to shoot more stronger. And for me, I say, my philosophy is to say, the one mistake of the referee is when the referee miss the foul indirect in life. If you have 10 replays, it's not a mistake of referee. D'accord, добрый вечер. Добрый вечер. Pour Ibrahimovic, vous avez oublié de répondre. La conférence de... Oui. The problem, the professor asked me when the coach of Lyon attacks before the big game, attacks the coach, players, Ibrahimovic. And it's terrible, because you know, now, all before the big games, all trainer, all president make a big pressure about the referee, because the referee, perhaps we don't read the newspaper, but everybody speaks about this. And it is to put the pressure about the referee. And I want to say something. We are human. We are human. We say, oh, big pressure. The people say influence of the referee. But sometimes could be negative, because the referee wants to prove he has the character. Mm-hmm. And he don't stay neutral, and he don't take the good decision. And for me, I fully agree with you. It's not fair, it's not correct. It's not. We have this weekend the same game for women competition. And the coach of Lyon make some words to attack the Paris Saint-Germain women team. We are crazy now. We lose everything. And after we, everybody say, football, sport, must to be to give education for everybody. How many young people follow the games? Many people. And after, you want to say, in the small club, you need to respect the referee. Don't speak, don't be aggressive. You need to be fair. And they say to you, but look yesterday in TV, my idol, my star, they make this. I think this, we lose education. We lose, now we are in business, and only one thing they want to win. Only the victory is beautiful. We lose, what is football? It's a sport. You think it's not so more important when I saw many people are not employed, many people are ill, cancer, when I saw the French team play and the referee don't whistle a penalty. We open the newspaper, the TV, they spoke about the penalty. No whistle. But in my opinion, we have more things more important to speak. And I think, please, we need to come back in human relation, in human spirit. But it's too difficult now, too difficult, because when I was referee, I have only 2 cameras. The TV was in black and white. Now you have 24 cameras, 30 cameras, and you can see everything. And this, if I was referee, I don't like. Nicolas, добрый вечер. Добрый вечер.
Значи, прво, чест ми е што ме покари во емисија со легенда. Јас фудбалот го разбирам како игра, како спорт за навивачите и за гледачите. Значи, ништо повеќе од тоа. Сепак, во денешно време, многу малку се обрнува внимание на публиката, на стадионите, пред се гледа само да се има пари, да се има телевизијски права повеќе и што најмногу ме загрижува политика да е многу влезена во фудбалот. Значи, многу, премногу политика. Ако направиме една паралела измеѓу политиката и спортот, како фудбалот, во фудбалот една судиска одлука многу тешко е да ја промениш. Пенал и пенал. Додека у политиката може да смениш одлуката после некое време, затоа што тука има избори и друга проблематика. Мене ми интересира разликата измеѓу западниот фудбал и источниот блок. Правам муабет за Македонија, Бугарија, рускиот блок и руските републики. Тоа е тотално различен стил на размислување, различна филозофија на фудбал и различно се перцепира фудбалот. Ја мислам дека источниот блок се уште се го држи она за навивачите дека е фудбал, додека западот комплетно се ориентира на пари, на бизнис и на продажба. Дали мислите дека преголемите вложувања во фудбалот и преголемите финансиски трансфери се штетни за фудбалот? Затоа што разликата од 100 милиона за играч кој што играе во Барселона, Манчестер или Бајер Мюнхен или било каде, со играч кој што взима 5-10 илјади евра на Балканот или во бившите Советски републики е деградирачки и дека дали тоа треба да се пресече, значи да се стави у еден вакуум дека толку пари нема потреба да се дават. И дали мислите дека спонзорите што навлегуваат со толку милионски суми треба да се ограничат на некој ниво за тоа што гледаме дека има голема 12 или 10 у фудбалот во Европа кои што владее со Лига на шампиони веќе 20 години и клубови кои што не можат да ги поминат групите, а се од држави желни за фудбал како Мађарска, Унгарија, романски фудбал нешто не може да проспира. Дури италијанскиот фудбал во последните 10 години е на самото дно. Дали мислите дека може да се промени нешто у тоа во догледен период? First of all, I am very happy to be with my first fan in Macedonia. He has my photo, but I think it is not to have a collection. It is to fight to shooting me when I make a bad decision. And really, I never imagined to have a fan in Skopje. Thank you very much. I am from Kavadarci, another city. Okay, but perhaps you was young, and now you understand. I am sure you put my photo out. And seriously, I want also to answer to Professor Nino. When you make the comparison between the judge in court and the referee. The judge in court, they can take 1 day, 2 days, 3 days to take a decision. And the referee have only 1 second to take the decision. It's fantastic, incredible. It's very exciting, but it's too difficult to take a decision in 1 second. You can be masked by players, you can be have some problem to see the ball. And, 1 second, and the judge can stay 1 week through the process and to check, to read, to everything. The referee has only 1 second to take a decision. First, to answer to you, I don't like when the people say the football is universal. Me, I say to the young referee, no, the football is not universal. And they say, Michel, everybody say football is universal. And me, I say, it's universal for you have 2 teams, 11 players, 1 referee, 2 assistants. In the big competition, not in amateur. In amateur, it's too difficult to have many referees. And if you compare between the Latin football, if you compare between the South America, with Asia, with Africa, it's two different football. And it is the problem for World Cup, because you have referees from all continents, and they have no the experience of some football. For example, Oceania or CONCACAF. Yes. But World Cup, the problem of federation, they accept the small countries to play again,
to be sure to have a qualification, but they never accept the referee from this country. They say, well, they have no experience. But when they play against the country, they are very happy. And I fully agree with you. Check the palmarès of the Champions League. No East country, except in 86, Romania, Steaua Bucharest. Steaua, yes. And I was the referee. I was the referee. And I remember they play, Barcelona play in Sevilla, in Spain. And the Romania said it was Ceausescu, it was everybody fighting me before the game. And they say, we know it is a French referee. He received order from UEFA to support the Spanish team. Because never UEFA accept to have his country. And when they win, after the Ducadam show, when he stopped many penalty kicks after the game, it was fantastic. And I was a hero in Romania. I received many flowers at home, many telegrams in this moment. And it was, I like human relations. And I was observer 2 or 3 years before, I was observer in Steaua Bucharest. And they asked me at the halftime to go. I say, why? And they give me a special plaque. And they say, in French, we never forget you 20 years after. And for me, this is football, because it is human. And I was small crying about this. And I meet Ducadam. And Milenko, I want to say something about some information, newspaper, journalist. The legend is Ducadam stopped his career because the son of Ceausescu put the gun because he wanted his Mercedes car. Mm-hmm. And I read all this information in all newspapers. And when I meet Ducadam a few years before, we kiss all together and I say, please, where is the exactly information? He say, Michel, no, I stopped my career because a goalkeeper, I have this injury, but it was not with a gun, nothing. But now, when I read the legend in the internet newspaper, they spoke he was injured by the gun of Ceausescu. Ja se ga malo isto te zovem. Znači, futbolsko to sudenje, sve koje sudenje, sve za futbol zborim zato što ovo tron nije gost, uopšte ne je to taka, znaš, kako što gleda čovjek zavalen doma, na nadprevarot plus 40 i doma na air condition ili na nadprevarot nekoj minusni temperaturi vo Leningrad, odnosno vo St. Petersburg, a ti doma fino na 22-23 na parno. Na onije što misle deka sudijite grešat namerno ili deka se su loš karakter kriminalen, ja im preporačujem da izlezat na prazno igralište, da zastanat na centar i da vidat da li se gledat nešto. Da, po pravilo, dobrite stadioni se su drenaža takva da od centara, od kon out linijeta i kon korner linijite, padja celo to igralište, znači za da bega vodata, ne ima drenaža. Realno, na mnogo mesta je to tako napravljeno da duri ne se ni gleda topkata koga je primjerno 5-6-17 metara od tebe ako imaš dalečina. Koga se sudi nadprevar, imaš 22 futbalerije. Tije se mladi luge popodgotveni od sudijata. Trčat, koga trčat pokraj tebe, a da si na teren sudija, misliš vetar provaja. Tamo incident, tamo lakt, tamo neka šlakanica, tamo topka, ti treba da go vidiš to. I sudijata je čovjek i to se zamara. Da kaže me, posle 70-80 minuta, već je kako trčaš, ti se trese slikata. Zato što ako je neka prenaporna ili ako ti nesi podgotven. Ja sam sudao 198 nadprevari. I ne znam, u Makedoniji sam sigurno rekord, nijednaš ne sam udren. I imam dva prekinati. Na primjer, ispotepati moji tesi ostanu ta sredina. I imam sudeno, na primjer, jedno derbivo Aračinovo, Aračinovo-Belkamen. Aračinovo Albancite od Aračinovo, Belkamen Makedoncite od Aračinovo
супер играчи, Белкамен тапи македонци. И некој друг, некој друг па ќе ви објаснам за тоа, сега да не го оптеретемо. Меѓутоа, судењето е тешка работа. Ти да видиш, има право да трогат. Не у една секунда, у пола секунда треба да дуваш. Креч, пенал, ти трчаш на кај тоа. Не се ни гледа 16-ник од линијата. Кога ти ја трчаш, да кажемо, во некој контранапад, па таму е тој срушен Ибрахимович или било кој. А па ако е од бочно, од вамо, од таму, ако се у 16, кога е центар шут, корнер, тогаш па стварно ништо не се гледа. И сега ти треба да си се. А покрај телевизијскиот екран ќе седнеш, има право, Мишел, 16 пати ќе овратат реплеј од оваа страна, од онаа страна, од горе, од доле, оде, и кажа, е, сгреши судијата. Па иди ти, не сгреши, да те видам. Така да судењето е една, не виш, една проклета работа. Е убаво да си фудбалски судија, преубаво, меѓутоа тоа е таков притисок, таков, а особено ете Пари Сен-Жермен или Барселона или Реал, тоа те гмечат, Челзи, како цело време те малтретира. И плюс треба да изедеш и што вика он да си неутрален. Ти сакаш да си неутрален, ама да. Па глумат играчите, во нашата држава имавме еден најдобар глумец во Југославија за пенали беше Јовче Џипунов. Паѓа, мислиш си го утепал, сега имаш такви во Барселона, еден куп и така на тоа. Како да ја процениш дали е фолирање или не е фолирање? Како да процениш у тој момент дали е? Значи, многу, многу тешка професија е судењето. You know, Milenko, you was referee. I heard when you say, I was happy when you say, after 70 minutes, when you are tired, you cannot see nothing, especially when I was in World Cup in Italy, in Palermo, and it was 3 o'clock and I was very hot, and my eyes was, and my legs, you lose the, it's very dangerous. It's the reason why we need now to have very top physical referee. Everything changed if I compare with my career. This is very important. But I want, because I spoke before about education, and if we speak always, the referees, people are against referees, we have no candidate to be referees. If we stay around the table, give me explanation. Why, when you heard the people in the stadium, everybody knows the rules, except the three in charge of the rules on the pitch. They are the best coach, they are the best referee in the stand, in the tribune. But please, I want to say to your, you have many telespectators follow your show, we need to give a good image, because also it's fantastic to be a referee. You know, I never play football, never. Is the reason why some people said, when you was referee, we can see you never play football, you was not good. But for me, I was very proud. It was changed my life. It's fantastic to be referee in all sport. We speak about football, but in handball, in basketball, it's fantastic to give the justice on sport pitch. It's fantastic. It is for me the best school of the life, the best school of the life. If you know me before, when I beginning my career, very early, I was 16. I was big timidity. I never can speak in your show. I was afraid. I want also to say to your young telespectators, I want to say, when I was in school, we have English. And I don't work. I say, why to learn English? It's not interesting. Why? And now, in FIFA, in UEFA, we need to speak English. Yes. It is the Esperanto of football refereeing now. And I say to the young people, please, work in school, because after is more important for your personality and for your life. Especially now with the new technology, with internet, with everything. The world is open now. It's very interesting for young people to understand, to learn the different language. It's very important. And you know, I never play football, never. And
I don't go in school during 2 years when I was 8, 9, and 10 because I was on a bed. I never practice sport in school. I don't go in army because my heart, they say, no, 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 you are ill. And I was not a good referee, but I was proud to arrive in the top and to say, look, it's not necessary to play football to arrive, I think, in top league. For me, it was fantastic. I never imagined to arrive in World Cup, in Champions League. And my life, not easy to be referee. I have some problems. Everybody has problems. But I learn a lot. And honestly, with refereeing, I changed my life. It's fantastic. Because you learn to fighting in the life. The life is not easy, you know. All parts of the life, you need to fight. And with refereeing, you can see your human people in front of you. I say under the shower. They have no clothes. They are really human people. And when I saw some president, very big money, they are the boss of the firm. They never accept if somebody speaks very bad things about him in the firm. When they go to the stadium, they lose. And they are really hooligan. Because the football is the people forget everything. For me, it's a really the fantastic school to be referee, and I repeat, in all sports, not only in football. The problem of football is the media. When I have a game, every newspaper spoke before about me. If you see handball, I speak from France. Basketball, they never speak if we have somebody in the big competition. It's terrible. Я збігав сорти питання сега нано і кон тебе, па потоа і Мишел на істата тема. Како е ти реално следиш спорт, ти си спортсмен од нели? Без разлика што си бил натпреварувач во ракомет, спорт е спорт, нели? Привлекува секој. Како го цениш се поголемиот атак и сомнежи во така наречената корупција во фудбалот, местени надпревари, кладилници во Европа, кладилници на далечниот исток, вклучени во тоа суди или не, вклучени клубови, председатели, многу клубови имаат главните спонзори, им се бетинг овие компаниите. Како гледаш? Прво, корупцијата е, ви рекол, една современа болест, која што тешко дека некој може да каже некоја држава дека е имуна од тоа. Иако просечно гледано во скандинавските држави, во Велика Британија, Франција, значи по развените држави таа коруптивност може би и постои, меѓутоа не е така масивна како во посиромашните држави. Да, ма нано имавме сега пример на француската ракометна репрезентација на Карабатич, не се обвинети. Карабатич е посебен случај, бидејќи го знам случајот. Се знам и со него исто. Тоа е околу некое кладење. Епа. Меѓутоа, еве сега ќе ви кажам Карабатич кој би требал да биде што знам, статуа да му направат французите. Петоструки светски, не знам колку шампион. И кога ќе оспоредите што тој заработува, а што заработува еден подпросечен француски играч од прва лига, значи има некое чувство на неправда. Но од друга страна, Франција докажува дека е правна држава, независно од легендата Карабатич, таа сепак си ја тера правдата и не застанува во тоа. Факт е дека корупцијата е денеска расширена, не само во спортот и во политиката. А во смисло на местење на утакмици, резултати? Едноставно, знаеме дека кога организирани групи, па и мафијата, ќе се вклучат во спортот, од тоа губат најмногу
и спортот, и навијачите, и арбитрите, и целиот свет кој што се занимава со спорт, бидејќи доаѓа до големо разочарување. Например, би ни било наивно, еве, кога пред 31 години, може би имало наместување по политичка, не знам, Белградски партизан да попушти на Раднички ниш. Раднички ниш и така натаму. Вардар, за да се остане во Југословенската лига, сите да бидат присутни. Меѓутоа, тоа е смејура во однос на тоа што денеска се прави на светските нивоа. И знаеме дека, например, еве, господинот Ботрого спомена италијанскиот шампионат. Италијанците некако, значи, овие јужни народи имаат повеќе талент за корупција, ако не би сакал тука да правам никаква дискриминација. Италијанци во поредот Шпанци, меѓутоа, сепак тоа е колку толку контролирано. Например, видовме сега Барцелона, нели е казнета за регрутирање на млади, за големи пари, да. Суди во Италија, па цели екипи, не знам, суди, сега исто некоја афера е која што е актуелна околу апсење на разни суди и така натаму и играчи ради овие наместување кои што се некои судија, но во Германија со цел случај кој е во затвор, така да. Така што тоа е составен дел на ова, меѓутоа битно е да не е масивно и да не е масовно. Тоа е најбитното. А бидејќи онаму каде што има пари, нормално е дека желбата за тоа е поголема. Но еве да не бидам досаден со оваа тема, јас би сакал исто да го прашам господин Ботро една работа која што цело време ми е вака под знак на прашање. Што мислите за оној голот на Марадона? Со раката. Што го даде, а после тоа, што мислите за голот што го даде Франција за да се квалификува? Антери Анри. Значи, тоа се два елементи кои што решија светски првак и решија квалификација на Франција. Да не го дадеше Тиери Анри голот, Франција нема да одеше. И тоа се случи пред сите. И оно што можам да забележам, коментарите, коментаторите, Тири Ролан, се во Крамино, Тири Ролан е еден од најпознатите француски коментатори, веќе е во пензија, мислам. Но сите што кажа, тие честно кажа, Франција незаслужено отиде на светско првенство. Значи, го прашам, Ботро, што мисли за тоа? You know, first of all, I answer to your question, of course, but also thanks to you to speak very open about corruption. Because for me, I think it is the cancer of modern sport business. When you have big money, you have many mafia and criminal organizations. It's the big problem. And because money, and also because internet. Now, as you know, you can play about not big games. They don't like to play about big game because it's very clear to check. But they, you can say at what minute they have the first yellow card, at what minute they have the red card, and they pay the player to win. And you know, corruption is really the cancer of the future and the actual football. You imagine when I heard how many money the TV gives for the English Premier League. And when I saw the Belgium players, Hazard, they receive a contract more 30,000 euro each day. Each day. It's incredible. Where is the balance of the life? Where is the balance? Okay, the staff give him big money. But I think it's a not good example, in my opinion. And I want to answer you. The problem about Karabatic and the handball team. We spoke before, long time fighting because they buy the game. They organize the defeat. When you arrive champions, well, everybody forget and say bravo.
The problem of human people, you have a scandalous, they forget 2 days after. I think when you win, it's more important for the people. At the beginning, I was thinking, oh my God, now the football is finished in Belgium when they have some problem of corruption. Nothing changed. The stadium are full. Nothing changed. And me, when I was referee, I never imagined, I say, it's not possible to see a referee receive money because you have your reputation. And if you want to stay long time in your career, you cannot accept this. I never imagined one day in Germany a referee was corrupted and finished in jail. For me, it was impossible. In Germany, they have big salaries to be referee. But you know, always when I was the boss of French referee, I say, I think in the future, you could be forbidden to go on the casino, to go on the horses competition. And my referee say, you are crazy. But it's the beginning of corruption because you lose money and people check and say, okay, I can give you money. And okay, we cannot accept Maradona to score the goal, but never forget, after the World Cup, he was the best player of the competition. What can I speak to the young people in front of you? What can I say? He said, Michel, look, I can score by a hand and I am the best player. We have a problem of Zinedine Zidane when he received a red card also in the World Cup in France. And people say, after he received a Legion d'honneur also in l'Elysée. And honestly, I think we need to take care about the corruption because if the people lose the interest of sport because corruption is the hand. Јас сакам пак да се надоврзам, значи има многу корупција и помеѓу судиите и помеѓу играчите. Значи треба да имаш еден голман и двајца играчи и судијата да знае да ја наместиш утакмицата без никаков проблем и без никаква сумја. Мене ми интересира друго. Дали вие во текот на вашата кариера имавте некој омилен тим кој што цело време сакавте, навивавте за него и сакавте да победе и дали на истиот тим сте му суделе и сте му помогнале да победе во некоја ситуација. Нешто слично како денес што го имаме Хауарт Веб. Он е за Манчестер Юнайтед деклариран и сега му суда на Манчестер и знаеш дека се ќе направи за да му помогне на клубот за да победе. Дали имате во вашата кариера? Добро. И дали се кајте на некоја грешка што сте ја направиле, например, како црвениот картон на Аргентина против Италија 90-та година? Добро, дали, после, дали мислите дека некојаш сте сгрешили кај сте дали црвен картон, пенал или било што? I make mistake, of course. When I check the video after, I say, my God, I want to repeat the game. I say, why? And it's totally different when you see TV and when you have a memory of the pitch. I say, but it's not my game. I don't understand. And, you know, I have no favorite club, never. When I was referee in France, I have no supporter. And when I was spectators in to see the French team, I never applauded. I saw some referees now, oh yes! I say some people can check and say, look, Votro, he's fan. I am happy when my team wins, because we are French, I think you are happy when Macedonia wins. But me, always I take care about this, always, because I think you cannot stay long time in top level if you are this comportment. You make mistake, but not because I love this team or this. The problem for me, when I heard to have professional referees, I say, what want the professional referee? To have the best team. And if I go in Marseille, by example, I give 2 red cards against the local team. You could be sure I cannot come back in Marseille from 1 year or 2 years. And my colleague, my friend say, Michel, you are the best referee. Why you don't referee Marseille? Because you are not good. And for me, I think could be dangerous to make this.
and to say, okay, I don't give penalty, I am not sure, and after I want to come back in Marseille. It's the reason when I was referee, I say I want to have a job. Because in my opinion, if I have feeling and respiration, football, 24 hours each day, I finish in psychiatric hospital, honestly. It's good to have open your mind and to forget something. You need to be professional to prepare your mind. But please, not stay all time in football. It's very important. And when I was referee in big competition, I remember my colleague say, Michel, we check the day before the big game in TV. I say, no. We go outside to walk. Oh, we want to see the French team. And I say, no, no. And why, Michel? Because I say, we are the same as the doctor with the lion. If you say football all time in your head, mm-hmm. you lose the not concentration, but to be more strongman. And I like to forget everything, to walk, and I arrive the same as before in Roma, when they put the lion, and they don't eat during a few days, and they put the people to eat. And it was my philosophy also. Kolega Tadekov je prvo malko pomlata, второ je od aspekt na navivač gdje gleda работите. Меѓутоа за врвен судија, тоа важи и за врвен спортски коментатор, јас тоа го имам учено како лекција, како пример од Никола Солдатов, од нашиот легенда во спортско документирање, а тоа е дека кога коментираш, спортски коментатор на надпревар, без разлика дали е тенис, фудбал, било што, нема навивање. Можеш да имаш доза на навивање ако твојот национален тим игра против друг, значи да игра Македонија против Германија, или да игра твојот национален клуб, Вардар, Победа, како и да се вика, против Бајерн Минхен. Но, кога играат Бајерн и Пари Сен-Жермен, Вардар и Победа, или тука нема навивање. Тука мора да си ти професионалец. И само таквите суди. Затоа да кажеме, се памти до ден денеска Кончито Лобело. Затоа до ден денеска го памта Тейлор дуваше креч од 40 секунда усред Германија. Значи, затоа се тие, затоа е Колина голем судија. Ме разбираш? Затоа што решиле да бидат неутрални во корист на својата професија и во корист на спортот. За крај, Мишел би имал едно прашање кое всушност остана неодговорено, кое беше од Никола поставено. Преголемата концентрација на пари во 4-5-6-7 клуба во Европа и сите други на страна. Тоа се и, не се тоа само полски клубови или чешки, тоа се и португалски, тоа се, значи, еве, има право, Италија. Веќе никаква шанса, растечка економија, светска растечка економија, Турција не може да исфрли клуб. Русија не може да исфрли клуб. Некогаш има клубови во завршницата и Шведска, Норвешка, Белгија, Холандија, Данска, сега веќе тоа не постои, постојат 5-6 клуба, Бајерн, Барселона, Реал, Манчестер, Челзи, Сити. И завршува, и тоа мислам дека е, после корупцијата во фудбалот, тоа е вториот канцер, што практично ќе ја растури. Ти имаш преубав надпревар, игра на во Париз, Париз Сен-Жермен и Челзи. Пари купуиште Ибрахимович вреди волку, тој вреди толку, не знам што. Сите вредат. Катар. А? Па Катар е вмешан. И, добро, да. Меѓутоа, тоа е премногу пари. Во однос на другите кои ги немаат тие пари. Полска имаше големи клубови, имаше големи играчи. Лато, Томашевски, значи големи играчи. Сега се ето тоа. And before Hungaria, they are so famous players before from Czech Republic, from all countries. But now you see the best players from these countries are going in big clubs. If you see Arsenal, sometimes they beginning the game without English player. And now, honestly,
It's difficult to have, we say, we love my shirt, because, but they represent why. If Paris wins, it's not France wins, it's the Qatar wins. If they go in my small city, Besançon, if they give big money, we can play the Champions League. And for me, it's the problem now. Everybody's paying, we need to have a closed league the same as in United States. We say no, but at the finally, it's the same. Always at the four final, you have a big club with money. Always. And I want for you to have Macedonia clubs, but it's impossible because you cannot fighting with economy of this club. And you have really, really different competitions. We have really different competitions. You have many levels, and it's too difficult for Michel, some countries to combat. Michel, Dudivo, osmina finale, pa i četvrt finale na Ligata na šampioni, ima strahotne razlike među Schalke i Real, na primjer. To ne si ist rang ti je. Nema ist futbal. Постојано влегува, бидејќи имаш 5-6, деко вика 10-12, не се ни 10-12, 5-6 големи клуба. И другите, а да кажеме, у четврт финале треба да бидат 8, у осмина финале 16, нема до 16, тие се сите послаби. Једноставно нема компетиција, ти практично нема потреба од квалификација, треба чекаме април и да дојде полуфинале и финале и да си завршиот и сето друго е фолклор. I fully agree with you. It's really, we discussed with Nicolas before this show, and I say the people like when you have very, we don't know who is the champion. Uh-huh. If you are always the same, Bayern München, the interest is finished. It's very good, and I give an example before, when in Formula, when Schumacher was the best, and always finished champion, the interest of the competition was down because the people like some fighting. We don't like competition. When they like you have only one the best. But for football, people are crazy. Yeah, we see the price of the ticket. Yeah. You see the price of the ticket is incredible. And now we think it is a close competition for rich people. No. Interview. Кажавте дека оние кои што играат фудбал, меѓутоа немаат голема иднина, подобро е да станат фудбалски судии. Бидејќи, кога има луѓе кои што се регрутирани од фудбалот, тие се така навлезени во таа ситуација. Јас би, прво би сакал да кажам дека ова што го кажавте вечерва за деонтологијата на судењето и однесувањето на судијата, препорачувам сите наши судији да ја гледат оваа емисија. Меѓутоа, што би им препорачале посебно на младите македонски и останати арбитри, бидејќи ние сме мултиетничка заедница, има и албанци и останати, што би им препорачале така како нешто суштинско, кое што е битно за фудбалот и за нив како млади луѓе кои што ќе одат во една таква кариера. First of all, I want to say to not only for the boys but also for the girls. Now we have very good women referee, and if you check the international football last day or before last day for UEFA Cup, we have assistant women from Greece. In Italy for a Golden Cup, European Cup. And we need also to have women because the mentality changed now. It's very important, not only for men. Second, I want to say, okay, all young people want to be professional players. It's good to have idol, to have star. But you know, you have only one arrive, only two arrive in the top. You have many people have dreams, but it's too difficult to arrive. And I say, take care. Don't, you need to have your job in school, to have your, after your job, because you never be sure to arrive in the top first. Second, I say,
look, perhaps in your team you are not, you are sometimes substitute. It's better to become referee, because now refereeing is a sport. Before my generation, we stay in the middle. Yeah. We were not so physical, but now, when I saw my young colleague, they have very good physical preparation, and it's good to be. And after, I say it's good for your life, it's a good school, because you need to take care about your comportment. Because now you became judge, and if you go in discotheque, before the game, everybody see you drinking, and you arrive the day after, the people say, look, yesterday he was drinking, and it's a fantastic school. And I say, physical, very important for you. Psychological. Second, here. For me, we need to have the rules, of course. We cannot have a life without rules. But what is the referee? He needs to be intelligent. And for me, what is the most important? The spirit of the law, not only the rules. Because you know, if you are a radar in Skopje, if I go with my car at 12, at the time of lunch, many schoolboys, many people, it's normal, the radar flash me. And it's normal to pay, because I am dangerous. But if I pass at 2 o'clock in the night, nobody except the cat on the street. And the flash is the same. It is the same why I don't support the video. I like the human. Before, the policeman can say, okay, you walk 70 kilometers, you are very dangerous, many people in the street. Before, at 2 o'clock in the morning, they say, okay, take care, but you are not dangerous, go. For me, human is very important. If in this life we lose human, we lose our life, honestly. I am perhaps the last to have, I have no mobile phone. I have no mobile phone. And I like progress. The progress is very important. Your mother, your great mother, they don't accept before to have hot water before. Now, it's impossible to have a life without hot water, without machine, we need. But when I see the people, the young people in the street, they lose everything. Always, blah, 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 blah. Always. They don't see during the spring when you have a bird, you have a tree that arrive green. You can see with a mobile phone. Everybody phone me to ask me something. I have time to know. And you know, you can see I like to speak. And always I am speaking with my mobile phone, or I lose my mobile phone. And I arrive in the world for football without mobile phone. And people are looking to me as the same in a zoo. Oh, look, it is animals from prehistory. He has no mobile phone. And I say, my life is good. I am in the show. In Macedonia, I have no problem without mobile phone. It's very important for your job, for okay. But I say I can have my life without mobile phone. I have my computer, of course. And please, we need to stay human. If we put the human outside of the middle of a circle, we lose our life. And I am afraid to prepare robots. Also in refereeing now, also in refereeing. They are robots, they are the same, they have no hair, they have... See, I don't make the difference. They lose the charisma. Because perhaps the TV, because the people don't admit. Why he give penalty for this situation and not for this game? Because all games are different. All games are different. All players are different. What is the most important? To take the good decision and to respect the spirit of football. It is, honestly, until my end of life, I want to say, please, we need to progress. The football now is black and white if I compare with my generation. But before, you, your father, it was not too easy.
Now, if you remember the Italian team, it was difficult to be referee. They make many simulations, they make very... So now, the players go out before the referees give a red card. And I say, the most difficult for referee is video, is money. But at our generation was also too difficult. Moram da kažem da ja sam protiv uveduvanja tehnologija, zato što sudijata je del od teatra, del od igrat. Vo moment, ja sam komentiral Formula 1 stotici trki, Formula 1 je izgubi magijata vo moment od koga mašinata, tehnologijata, elektronikata stana považna od vozačata. Sedoka imaše golemi vozači, golemi piloti, džentlameni, od tipot na James Hunt, na Nelson Piquet, na Elio De Angelis i tako natamo, sve do toj moment ta imaše magija. Potoa stana nadprevar na roboti, što vika Mišel Votro. Mišel, ti blagodaram za gostovanje tvoje emisijata, ti blagodaram što dopatvo od Francije, što ni posveću da kad treba da ostaneme site human, ne li? За да не бидеме машини и што даде верба еве и преку прашањата на Нано и на Деков, особено на Нано околу пораката, што значи да си фудбалски судија, што значи ја си ти сме во од исто племе, да кажеме, не од судиско. И ти благодарам така што ја промовираш и што вели Нано која порака ќе ја дадеш на луѓето што би влегле во тоа, не само во фудбал да е судија, во ракомет, во било кој спорт. And honestly, thank you to you because I was in family. I was tonight in sport family. Honestly, not to make a diplomat. I have no age to be diplomat, and it is a show. But honestly, we have the same language for handball, for all sport. You can have it's fantastic. To have this discussion open, very important. And I want to finish for the young people especially. I say, when what I don't learn in the book, because I was ill, I learned by sport, football and refereeing. And it was fantastic. Because before I never take, I am sure, okay, now it's more democratic to take planes, but I take my first plane for my first game, international game. And for me, I am sure if I was not referee, my life was totally different, totally different. And it's fantastic, and it's not easy to be referee, but it's to give justice, to have human contact for me is the most important. And yep. If I need to come back for a new life, I want to be again. Referee. Perhaps I take your place for the show, but I prefer to stay referee. Дека фудбалот дава можност и судењето, на крајот од емисијата која инаку посветена на мојот татко, благодарејќи на гостувањето на Мишел Вотро, 58-ма се случува огромен скандал во Италија и има многу апсења во местени надпревари, тимови спратени во втора лига, во трета, судији уапсени. Целата судиска организација во Италија е суспендирана. Меѓутоа, првенството продолжило да се одржува на начин да Италијанската фудбалска федерација од соседните држави, вклучително Југославија, бара судиски тројки. Од Југославија одат три судиски тројки, во едната е татко ми. Цела сезона, 58-ма, татко ми има судено по Калчо Лигата. Тројца судији се и како одат? Прв помошник, втор помошник, главен. Прв помошник и така. Има, значи, единствен фудбалски судија од Македонија, кој судел во Калчо Лига, во најсилната лига, долго време се ја третираше како најсилна лига на светот. Ниту едно друго искуство не може да ти понуди таква шанса, таква можност да дојеш од Македонија, си судел во Југославија и одеднаш одиш на Сан Сиро. Одеднаш одиш во Неапол да судиш. Еве, неговите искуства од финалињата, Тестеауа, СССР, Холандија. Тоа нема некој друг што може да ти понуди, нема друга шанса сем да те отвори. Ние имаме сега Мишел двајца суди исклучително талентирани, едниот се вика Ставревски, едниот се вика Мечкаровски. И млади, шармантни, личат,
со големи, со добри предиспозиции да разбираат фудбал. И јас во името на мојот покоен татко и на твое име им посакувам успешна кариера, тоа се македонски суди. И се надевам некогаш кога ќе бидеш во тие контроли и така натаму, ќе ги погледнеш па ќе дадеш правилен суд за нив. And also is very important when I saw the picture of your father, because don't forget the past, please, to the young people. With internet now we are always in the future. And it's very important for a country never forget the story and the past. And what is the more important for you, your parents? Because if we want to progress, we progress with the story of the parents. It's very also very important. And I want to say to your top referees from Macedonia, to my friend, the boss, Emil Bozinovski, mm-hmm. I want to say, please, young referee, don't forget you are very important in the game, but the most important people are the actors, the football players, not the referee. Nobody pay to see the referee. The people pay to see the spectacle, the football, and the players, not to see the referee. Respect the football, respect and protect the player and the show for all games. It's very important, because if you are right to say, I am the best, I am referee for me, you lose everything. Please, you could be very proud to be referee, because we asked you to be there, but football was not created for referee, it was created for players. Тоа беше, почитувани гледачи, легендата на светското фудбалско судење, Мишел Вотро, арбитрирање може поправ збор да не асоцираме Нано на суди. Му благодарам на Нано Ружин, му благодарам на Никола Деков. Тоа беше емисија во кој два витези на Легија на честа на Франција беа во присутни. Им благодарам на двајцата уште еднаш. Мишел Вотро, ти благодарам за гостувањето, ти благодарам за респектот кон нашата држава, кон мојата емисија, кон моите гости. И ти благодарам што дозволи емисијата да ја посветам на мојот покоен татко и некој исто фудбалски судија. И да порачаме на крај во оној стил на интернационалата. Суди од цел свет, обединете се. Може, така да. Благодарам, благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, гледајте ме следниот петок. Ова беше Мишел Вотро во Миленко Неделковски шоу. Пријатно и со здравје.